Центарот за развој на Вардарскиот плански регион набави четири тенди кои ќе им ги отстапи на користење на општините од регионот. Тендите се набавени со средства од проектот Програмата за развој на Обединетите нации. Општините ќе ги користат при одржување на различни манифестации. Инаку, според раководителот на Центарот за развој на регионот, во рамки на проектот предвидено е издавање на брошура која ќе ги опфати манифестациите во Вардарскиот регион. Ние со овој проект сакаме да општините во Вардарскиот плански регион при организирањето на манифестации ги користат овие тенди. Во рамките на овој проект е предвидено изработка на брошура, каде што во таа брошура би се опфатиле сите манифестации што се организираат во 2016 година во рамките на сите општини. Таа брошура ќе ја испечатиме и ќе ја ставиме во функција. Инаку, набавката на тендите е во износ од 500.000 денара и, како што кажав, е финансирана во целост од Програмата за развој на Обединетите нации. Надлежните се задоволни од темпото на работа и реализираните активности на Центарот за развој на регионот. Според претседателот на Советот на Вардарскиот регион, бројот на тенди ќе биде двојно поголем. Во следниот период ќе се набават преостанатите четири тенди. Наша зацртана замисла е да обезбедиме уште толку, односно уште четири, за да можеме да ги унифицираме при настапите кога ќе има потреба да се реализираат. Значи, Вардарскиот регион заедно со општините продолжува со проекти, ние скоро ќе објавиме веќе во текот на следниот ден, повторно ќе се видиме, ќе имаме уште еден проект за објавување, почеток на сериозен проект, така да она што ни е зацртано во програмата за работење на Вардарскиот регион полека, но сигурно го остваруваме. До сега се што сме усвоиле на Советот на Вардарски регион, сите проекти ни се реализирани. Деновиве Центарот за развој на Вардарскиот регион ја промовираше и набавката на урбаната опрема за лица со посебни потреби, проект кој исто така ги опфати сите општини од регионот, а се реализира преку Програмата за развој на Обединетите нации.